Гласот на Америка на македонски, преку една деценија вашиот прозорец кон САД. А сега, директно од студиото во Вашингтон. Добро вечер. Ова е ТВ журналот Newsflash на гласот на Америка на македонски. Со вас во наредните 8 минути ќе биде Ведран Андоновски. Какво обвинение за американскиот војник кој се товари за убиството на цивили во Афганистан? Протести на национално ниво за убиството на тинеџер во Флорида. Објавени резултатите од обдукцијата на Витни Хјустон. Следат најновите вести. Американски армиски представници најавија дека водникот Роберт Бејлс ќе биде обвинет по 17 точки за убиство за масакрот на афганистански цивили на 11 март во две села во покрината Кандахар во Афганистан. Бејлс, кој се наоѓа во армиски притвор во Канзас, наводно се искраднал од својата база во јужен Афганистан доцна во ноќта и убил 9 деца и 8 возрасни. Роднините на убиените денес изјавија дека бараат на Бејлс да му се суди во Афганистан. Родителите на тинејџерот Трејон Мартин на протест во градот Санфорд, сојузната држава Флорида, уште еднаш побара апсење на неговиот убиец Джордж Зимерман, доброволец кој се грижел за безбедноста во соседството. Досега над 1 милион луѓе ја потпишаа петицијата на интернет за апсење на Зимерман. Командирот на полицијата во Санфорд, Бил Ли, вчера најави дека привремено ќе се повлече од функцијата поради растечките критики во јавноста за тоа како се води истрагата. Родителите на Мартин, кои велат дека бил невооружен и напад до продавница, бараат Зимерман, кој пукал во Мартин, да биде уапсен. Против Зимерман, кој тврди дека действувал во самоодбрана, не е покренато обвинение. Американскиот одел за правда води истрага, обидувајќи се да дознае дали Зимерман изрекол расна навреда во еден од повиците до полицијата, што може да го преобрази и случајот во злосторство поради омраза на федерално ниво. Владата на председателот Барак Обама изготви нови упатства што ќе го продолжат времето во кое разузнавањето може да задржи приватни информации за американците, дури и кога тие немаат врска со тероризмот. Со упатството што вчера го одобри главниот американски правобранител Ерик Холдер, Националниот центар за тероризам може да ги држи информациите од разни разузнавачки агенции во рокот 5 години, наместо како што беше предходно 6 месеци. Владата се реши на ваков чекор по неуспешниот бомбашки напад во авион напад за САД на католички Божич 2009. Истрагата утврди дека разузнавачките агенции потфрлиле и не ги споделили информациите што би спречиле напаѓачот Умар Фарук Абдул Муталаб да се најде на летот. Новите упатства предизвикаа загриженост кај поборниците за граѓански слободи поради евентуалното прекршување на правото на приватност. Владата вели дека новите правила содржат гаранции за заштита на приватноста. Музичката звезда Витни Хјустон починала од случајно давење во вода, причинето од употребата на кокаин и срцево заболување. Вака стои во резултатите од обдукцијата, што уште наведуваат и дека смртта не настапила насилно. Снајата на Хјустон, Патриша Хјустон, која воедно беше и нејзин менеджер, изјави дека семејството со жалење ги примило резултатите од обдукцијата, но дека тие ставаат точка на случајот. 48-годишната Хјустон беше пронајдена мртва во када во својата хотелска соба на 11 февруари во Лос Анџелес. Во продолжение на Newsflash, ве носиме во Њујорк. Еден од неговите 8 милиони жители го заработува лебот на необичен начин. На три тркала, со такси, на ножен погон. Вели не би ја менувала работата за ниту една друга. Ем добра за кондицијата, ем среќава луѓе од цел свет. Get ready, it's gonna feel like a roller coaster. Ова е работното место на Френки Легарета. Let me show you around my office. Веќе 6 години вози туристи околу Централ Парк на такси, на три тркала или педикап. Уште кога започнав, видов дека е одлична професија, среќавам разни луѓе од сите делови на светот. Hello from Paris. Hello. И ми помогна да созреам ментално. Yeah. Ај да се одржувам физички. Минува по 32 километри до работа и назад секој ден. Во одлична кондиција, ослабел 16 килограми, а згора на се... This is the enjoyment in my life. Уживам во мојот живот, професијата. Не би сакал да работам во канцеларија со клима уред, па тука имам бесплатен клима уред. На Легарета никогаш не му се здодевни возењата по Менхетен. Кога сум дома со семејството, уживам. Се додека има за да се платат сметките во рете, на крајот на краиштата за тоа се работи, да си среќен. Има намера се додека го служи здравјето да го покажува Њујорк на туристите во своето такси на три тркала.
ќе помислеше дека еден од современите начини на забава ќе созрее за во музеј. Во Вашингтон отворена изложба на видеоигри. Ве носиме во музеот на американската уметност. Повелете на изложбата уметноста на видеоигрите. Джейкоб Смит, пристрекен што најде една од своите омилени игри. Мајка му, Британи, вели. Our son is obsessed with video. Нашиот син е обседнат со видеоигри. Крис Мелисинас, кустос на изложбата, го разбира тоа чувство. Видеоигрите се во мојот живот откако знам за себе. 80-те игри представени на изложбата се дел од неговата приватна колекција. I think that many of us that grew up with these always knew them. Многумина од нас кои израснавме со игрите, од секогаш знаевме дека се нешто повеќе од она што изгледаат. Не ги сметавме за уметност само затоа што не бевме созреани. Изложбата го вратила посетителот Бред Питак во едно поинакво време, кога по прв пат навлегол во светот на компјутерите и игрите. Но проба и нова игра, наречена Цвет, која создава чувство дека сте цветен лист што игра на ветрот. It was a different approach. It was поинакво од другите, релаксирачка видеоигра. Кустосот Мелисинас се надева дека everyone that comes to visit this exhibition, gamer or not, секој посетител без оглед дали е љубител на видеоигрите или не, ќе се замине со чувство дека тие се нешто повеќе. Дека тие се уметност, покрај тоа што се забава. А во понеделник во Newsflash појде каде што ниту еден човеколик робот досега немаше појдено. Специјално дизајниран за интеракција со луѓето, но може самостојно да врши задачи. Рамо до рамо со космонаутите на Меѓународната вселенска станица. Гледате во понеделник во Newsflash. Го гледавте Newsflash на гласот на Америка на Македонски од студиото во Вашингтон. Вечерва со вас беше Ведран Андоновски. За најнови содржини посетете и нашата интернет страница glasnaamerika.com, а станете и наш пријател на Facebook. Пријатна вечер. Се гледаме во понеделник.